шут, пластика и фекалии, со што ги полниме вештачките езера Глобочица и Шпиља. Од оваа вода кај ќе излегува, ми купили ви риба? Од тука не пробувам, купувам ја струга. Зошто одовде не пробувам? Динесна е водата, зошто? Страф ми. Системска негрижа, ниска свест. Гледката околу природниот предел, наше огледало. Конкретни истражувања за влијанието на тие отпадни води, на рибна фауна во Глобочица и во Шпиља, никој не работел. Изгубена ли е конекцијата човек-природа? Живиот свет по течението и во акумулациите веќе е променет. Гледајте, разбистри се!